Се создава нешто ново во Македонија. Одамна ви ветив дека ќе има гости на овој канал и тоа време сега дојде. Би сакал да направам нешто што не го има во Македонија, барем не на начин на кој што бил до сега. Она што е битно е дека гостите ќе дојдат, ќе зборуваат, но како ќе зборуваат и за што ќе зборуваат. Темите ќе бидат од личен развој и ќе може да го споделат своето искуство, кај што може да кажат како успеале, нивните подеми, но ќе ги кажат и своите падови. Ќе кажат како им било претходно, ќе кажат како било после тоа. Сето тоа во една интимна и отворена атмосфера, за да може секој човек да се пронајде, да научи нешто и позитивно да му влијае. Зошто го правам ова? Во животот сум имал шанса да разговарам со луѓе, да бидам во соби, да бидам дел од разговори и со луѓе кои не се вообичаени. Исто така да имам разговори кои се многу интимни. Тоа ми направило една многу различна перспектива на животот, затоа што сум можел да видам нешто што е различно. Сега сакам низ тоа патување да одиме заедно, да бидете дел од тие разговори, за да можете и вие да го имате истиот ефект. Се со цел да имаме заедно сите позитивен личен развој. Уште сега ќе ви кажам, нема да има трачеви, озборувања, пумпање на личното его на гостинот или било што што може негативно да влијае на гледачот. Се ќе биде интимен муавет што позитивно ќе влијае на личниот развој на гледачот. Патем, видеата што до сега ги правев, ќе продолжам да ги правам и ќе ги гледате на овој канал. А првиот дел од Фенеркастот ќе го видите во недела. Се гледаме.